Добре дојдовте во овој холистички, шаренолик, метанојски подкаст Квинтастични. Зборуваме за нешта на кои сме им ставиле сопствена машничка, да си се мечнати со автентичните животи кои сами си ги креираме, по наша, женска мерка. Ова е и слободна женска зона, па комотни сте да ни сконтактирате секогаш кога имате нешто значајно за споделување, нешто што ви ги распеува срцата и ви е навистина вредно. Добре дојдовте, Квинтастични! Ви се радуваме што сте тука. Што стои во позадината на Квинтастични е цел која денес ќе ја разгледаме низ овој подкаст. Научни докази од најстара доба, модерни докажани пристапи, ефикасни НЛП техники, коучинг стратегии, системски леки, родови леки, докажани алатки за невропластичност и креативно зајакнување и контакт со себе си. Целите на Квинтастични се едукација и зајакнување кон постанување и живеење од состојба на квинтастичност. Сите сакаме компаниите, нашите втори домови и нашите игралишта за возрасни да бидат места каде ќе се чувствуваме инспирирано и во остварување на своите капацитети, зарем не? Мисијата е отворени можности за жени, жени лидерки, лидерки на менаџмент бордови, лидерки на организации, на компании, на бизниси, лидерки во својата експертиза, лидерки на семејства и на сопствени животи. Сите сме во потрага по својата гениална точка и сакаме да се намножуваме оние кои знаат и сакаат да водат од срце. Визија е секоја една да ја спознае сопствената квинтастичност и да ја споделува со светот, правејќи го подобро место за постоење. Сите сакаме да оставиме нешто и зад нас, што ќе служи и кога физички нема да сме овде. Добар пример, креација, начин на работење, уметност, култура на множење и љубење, создаваштво, подобрен живот, макар на една единствена личност. Едукација и самозајакнување на или кон постанување и живеење од состојба на квинтастичност. Кога низ последните модули, ќе ви раскажам сега една приказна. Кога низ последните модули од мојот НЛП мастер тренинг игравме интуитивна игра минатата година, извлеков карта одговор на прашањето: Што ме движи кон мојата зададена цел? Мојата карта имаше отворено оревче и преку него пишуваше љубов. Кога мојата соиграчка почна да ми поставува прашања околу тоа како ова е вистина за мене и за мојата животна цел, солзи сами почнаа да ми течат. Па оваа карта сум јас, а и секоја од нас, нели? Јас сум онаа која е во контакт со своите емоции и се заложувам како за гласно смеење, така и за отворено плачење. Реков дека токму љубовта е мојата движечка сила во сите големи и помали потфати, па така и во мојата зададена цел, да служам флексибилно преку Квинтастични. Ова беше баш во месецот кога интензивно работев на Квинтастични. На оваа сесија се појавив слабо спиена, пост-ковид исцрпена, со речиси празна чаша и слушав кинеско мени а капела. Оваа техника која ја совладав како самостојна претприемачка и мајка на три деца, некоја која постојано учи и се надградува, е нешто на кое и самата си се чудам. Сега знаете и што ме мотивира и што ме води низ животот. Љубовта. А преку едицијата Почни од себе, ве насочувам кон онаа љубов за која сме растеле, за која кога сме растеле не не учеле можеби, за љубовта кон себе си. Знаете дека во времето пред новата ера и еден од најпознатите совети, иако религиозен, бил: „Сакај го ближниот свој како што се сакаш себе си.“ Колку силно, колку моќно. Но денес е на репертоар често поставуваното прашање. Како да го сакате ближниот, кога не знаете како да се сакате ни себе си? Спиритуално, дека се сакаме себе, веќе има и научни докази. Исто како што сите општествени параметри укажуваат на факти кои тврдат дека не знаеме како да го правиме тоа соодветно, се додека не се себе спознаеме. Зашто верувам дека е ова еден континуиран процес, кој можеби се менува по интензитет, но не престанува никогаш. Барем не во овој живот, тука и сега. Водени од ова, ја осмисливме едицијата Почни од себе. Ако сакаш да си квинтастична, и да живееш осмислен живот, приватно и кариерно, почни од себе. Ако си отворена да се преосмислуваш себе и влијанието кое го правиш, почни од себе. Ако знаеш длабоко во себе дека заслужуваш и можеш многу повеќе од она што се огледува во твојот материјален живот, почни од себе. Ако ја откриваш својата мисија, својата страствена работа или сакаш комплетно да ја преосмислиш, почни од себе. Ако имаш визија, каков сакаш да го видиш светот со дел од тебе во него, почни од себе. Почнуваме со едицијата „Почни од себе“. Секогаш е добра идеја да започнете од својот двор, зарем не? Вака ја создадовме оваа холистичка „Почни од себе“, почнувајќи од својот двор. Во оваа епизода, покрај што дознавте дека секоја една од вас, од нас, на љубовна лулашка се лула квинтастична верзија од самите нас, зборуваме и за културата на квинтастичност. Знаете каква е вашата култура на живеење? Сте размислувале ли од каква култура на градење донесувате одлуки? Во Квинтастични работиме од култура на ресурсност пред се, како што можевте да слушнете во претходните епизоди. Но со цел попластично да ви ја доловам културата од која работиме, издвоив неколку ултра успешни кампањи, дел од проекти кои сум ги потпишала на следниве начини кои подолу ќе ви ги кажам. А вие слушајте и видете дали и кои од нив резонираат со вас. Па ако се пронаоѓате во некоја од нив, или можеби во сите, навистина, од срце сте добре дојдени. Одиме. За секоја една да може. Солидарност, емпатија, споделување. Една може, една прави, една љуби. Заедно за секоја една. Сите деца се наши деца. Здружени, зашто секоја една е вредна. Како ви изгледаат? Сте биле ли дел од ваква култура? Можете ли да ги поврзете овие изјави со себе си и со круговите во кои работите и се движите? Како и да одговоривте на овие прашања, со Квинтастичните, токму оваа нововековна култура ја градиме заедно со вас. Јазикот на ова тридимензионално живеење е акцијата. Па така ги создадовме овие холистички, завојакнувачки, самоводени епизоди како почеток на работата на Квинтастични. Ве повикувам и вас да преземете акција кон сопствената квинтастичност и кон давање парче душа во изградба на квинтастичен свет, каде секоја една може се што посакува. Ако препознавате во вашата околина личност на која токму оваа епизода ќе ѝ дојде како ветар во грбот, шернете ја кон неа. Sharing is caring, не заборавајте. Ако сакате и вие да ја усвојувате формулата на квинтастичност, тука сме си. Со океанска љубов за секоја една, за највисоко добро, до квинтастичност. Намасте.